Советот на општина Кочани попладнево го одржа продолжението на 65-тата седница. Разгледани и усвоени преостанатите точки од дневниот ред, кои не беа усвоени на седницата во средата. Така, советниците расправаа по Правилникот за организација и систематизација на работата и работните места во јавната општинска установа Детска градинка Павлина Вељанова, а го разгледаа извештајот и програмата за работа на јавната општинска установа Библиотека Искра за минатата и оваа година. Советниците ја разгледаа и усвоија информацијата за наводнувањето на земјоделските површини на подрачјето на општина Кочани во минатата и програмата за субвенции во оваа календарска година. Успехот и работењето на општинските основни и средни училишта за првото полугодие од учебната 2012-2013 година и информацијата за малолетничката деликвенција на подрачјето на општината исто така беа дел од дневниот ред на денешното продолжение на 65-тата седница на Советот на општина Кочани.